Штипското комунално претпријатие ИСАР, кое се дави во долгови, ќе се спасува со пет мерки. Директорот на ИСАР, Кирил Зајков, вели дека финансискиот извештај е завршен, а петте мерки за спас на претпријатието се доставени до Советот на општина Штип. Советниците во петок ќе гласаат за предложените мерки. Меѓу нив предвидено е и намалување на бројот на вработени, како и продажба на имот на градскиот пазар. Петте одлуки, предлог одлуки кои јавното претпријатие ги побара и ги достави до Советот на општина Штип е замрзнување за идни вработувања во периодот од 6 месеци и намалување на бројот на вработени од 30 луѓе, забрана исплата на прековремени сати во сите организациони единици, освен во организационата единица Водовод, продажба на имот со кој ќе се вгризат директни пари со кои ќе се преброди шестмесечниот период за кој се однесуваат овие мерки, и една од поглавните мерки е донесување одлука од страна на Советот за отпишување на законската камата која Министерството за финансии ја наплаќа на јавното претпријатие и е сериозна пречка за ликвидноста на самото јавно претпријатие, кој изнесува 177 милиони денари. Околу 5 милиони евра е долгот на ИСАР, должи за струја кон добавувачи, но има и неисплатен кредит, на кој каматата е поголема од основицата. Претходниот месец ИСАР се соочи со блокирана сметка. Па општина Штип мораше да интервенира и со ребаланс на буџетот му беа доделени пари. Штипскиот градоначалник на неколку претходни пресконференции истакна дека лошата финансиска состојба во најголемото комунално претпријатие на Истокот нема да се рефлектира врз услугите кон граѓаните.